Во македонските основни училишта, во услови на зголемена дигитализација, се спроведува проект за училишни градини, каде учениците од најмала возраст учат за тоа како се произведува органска храна. На активноста за работата во училишната градина е, да ви кажам, позитивна од страна на учениците, затоа што тие навистина многу сакаат да доаѓаат тука, да работат и да, нели, да се запознаеме со растенијата, посебно зеленчуковите растенија, нешто и од овошките. Собрани сме еден тим од луѓе кои што во главно работиме во образование, нутриционист имаме, имаме архитект, односно дизајнот на училишните градини, професорки кои што предаваат на Земјоделски факултет во Скопје. Веќе дваесетина училишта од нашата земја се вклучени во активностите, дел со свои градини веќе, кои што се живи, кои што функционираат, а дел само со активности преку годината. Правевме во нашата кујна зимница, посебно, еве да кажам, жива туршија. Сето тоа е органско, значи ништо не применуваме од хемикали, пестициди, ништо, се е органско и природно. Правиме салати, кои што децата, нели, ги јадат, имавме марули, имавме зелка, и тоа е доживување за нив, верувајте. Проектот за едукација за храна ќе биде заокружен со нов изборен предмет Образование за одржлива иднина, кој се спроведува преку Здружението Slow Food Македонија и повеќе училишта низ земјата. Се обидуваме да вклучиме различни сегменти, да го поттикнеме тимскиот дух кај децата, соработката, да поттикнеме критичко размислување, креативноста, да развиеме вештини кои што, нели, во редовните предмети не би можеле да се развијат. Пред се сакаме да бидат во контакт со природата.